Клекнете некој, полека се разбудувате, полека, полека. Цветот таму ви е. Така, така. Значи, како и секоја година, така и ова, Основното училиште Кочо Рацин ќе настапи со своја точка на детскиот карневал, во состав што е на Меѓународниот карневал Прочка. Како се подготвувате, до каде сте со подготовките, каков вид на маска ќе имаме оваа година и така? Значи, како и секоја година, и оваа година нашето училиште Кочо Рацин зема учество на карневалот, традиционално. Оваа година, значи, исто така ќе се претставиме со маска со второодделенците. Значи, учествуваме пчелки и цветови. Всушност, тоа е една мала приказна со која што сакаме да прикажеме како пчелките, нектарот што го собираат од цветовите, создаваат мед. Символично, значи, знаењето кој го земаат од наставниците, настанува успехот, односно производот медот. Припремите течеа, значи, подолг период. Активно работевме, онаку колку што имавме простор, нормално, и можност. Благодарение на директорката која ни овозможи простор за да се подготвиме за карневалот и се надевам дека ќе биде сето во најдобар ред, дека учениците ќе бидат задоволни, среќни се што ќе учествуваат, за нив ова е нешто ново, значи досега немаат учествувано, бидејќи се второодделенци. Се среќни дечињата, задоволни, па сега ќе видиме. Се надеваме дека ќе освоиме и некој од наградите. Пчеличке летај, од цветче на цвет, донеси ми пчелке, пригрни на мед. Бр, бр, пчеличке, бр, бр, пчеличке.